2000 евра е тежок проектот што во конкуренција од 70 средни училишта, Штипското средно општинско училиште Коле Нехтенин го доби за изработка на така наречената ЦНЦ машина за изработка на гравури. Проектот е дело на тричлен тим од ученици од ово училиште. Освен што со истото учениците ќе ги надградуваат знаењата од практичниот дел на наставата, оваа машина ќе може да ја користат за комерцијални цели во интерес на училиштето. И според одлуката на членовите на групата што ја изработи таа машина, сметаме дека дел од тие средства треба да ги донираме за нашите ученици од социјално ранливите групи. Машината ќе биде база за едукација на учениците од областа на електрониката. Процесот на изработка на машината ќе биде многу едукативен за нас како ученици, а машината потоа ќе остане во училиштето на која што може да учат многу генерации после нас. Три месеци е даден периодот за изработка на оваа машина. Проектот трае три месеци, што значи дека во рок од три месеци ние мораме да ја изработиме машината и да ги прикажеме на дело средствата, како сме ги искористиле. Изработката на спомнатата машина претставува круна на севкупното акумулирано знаење на овој тим ученици за нивниот изминат четиригодишен период од школувањето. А во практичната настава, се што сме изучиле во овие години ќе го примениме во изработката на оваа ЦНЦ машина. Менаџментот не го криеше задоволството од успехот што го постигна тимот. Сите овие успеси на нашите ученици, со помош на наставниот кадар и менаџментот на училиштето, веќе со право можат да не водат во тоа дека нашето училиште го зазема приматот на едно од најуспешните регионални стручни училишта во нашата држава. Фондот за иновации во соработка со Канцеларијата на УНИЦЕФ во Македонија ги доделува средствата потребни за изработка на првата ЦНЦ машина во регионот.